почитувани. Бидне и тоа што не веруваше никој жив, а не поколенија на назад во Прилеп. Градот херој стана двојазичен. Да, Прилеп, благодарение на Хари Локвенец, Кети Смилеска, градоначалникот Илија Јовановски и нивната СДС стана двојазичен. Револтот е огромен. Од ова културно место, градскиот часовник, пред една година, Зоран Заев со овие прилепски функционери ви најави. Албански јазик во музичкото училиште и во целиот град. Затоа сега и Бујар Османи со автобуси ќе ја влечка прилепската администрација на обука за албански јазик во Тетово. Битно ги изгласаа и казните. 5000 евра за тој што нема да знае албански јазик. Нема 500 евра плата, нема 20% пониски сметки за вода, нема повраток на ДДВ. Нема затворен базен во Прилеп. Нема ништо освен пропаст на градот. Но, не заборавајте, наместо со поголем стандард и нови работни места, вие ќе живеете подобро со двојазичноста. Тоа е прва фаза пред федерализација, пред поделба на државата. Овие функционери на каубојски начин, насилно со пуч, прекршувајќи устав за да им уготат на дуи, изгласаат двојазичност. Колку ќе беше подобро да се тепаат за да ви ја зголемат платата или да ви ги намалат сметките за вода и струја. Жално и болно. Во сопствената Македонија да ве казнуваат ако си го сакате својот јазик. Тоа е новиот живот, тоа се верувањата на СДС, пратениците нивни и градоначалникот. Од утре, шарената општинска зграда е веќе комуна Прилепи. Се надеваме дека и градоначалникот и пиер тимот од 72.000 денари месечно ќе уживаат кога сообщенијата и изјавите ќе бидат двојазични. А вие, пак да им верувате на оние според македонскиот, на оние според македонската јавност предавници.